Денеска ќе го искористам ово прекрасно време и за да уживам, и за да ви го пренесам оно што многу често го барате како информација, а повторно е актуелно, бидејќи очигледно дека повторно доаѓаат во некој нов бранд работници кои што живеат овдека, некои си ги преселуваат собствените животи комплетно на островот. Како до пензија? Како македонец ке заработи малтешка пензија? Што не е лоша варијанта, туку напротив, многу добро размислување. Затоа ќе посветам повторно внимание, накратко да ви кажам во неколку црти. Игор Филевски шоу. А ова да знаете дека ќе трае уште па едно 2-3 недели, врем така се очекува убавото време. Ако може сврти се да го пренесеме. И убаво време се очекува дека би требало во наредниве 2-3 недели да биде исто вака, но факт е дека водата е за некои 2-3 степени поладна од оно што беше пред еден месец. Како иде? Стартуваме тука. Значи има три групи на пензии. Јас ќе задржам на оние две кои што се важни за луѓето кои што најчесто тука ги среќаваме во Малта. Тоа е групата 62 родени до 68 и после 69 година. Значи тие групи се најчесто оние кои што доаѓаат и се интересираат за пензиите тука. Е сега, за едните важи, за првата група од 62 до 68 треба да има 40 години платен стаж во Малта. Давачки се платено, а за групата над 69 родени 1969 треба да има 41 година работен стаж. Е сега, што правиме со луѓето кои што работат помалку од 40 години тука во Малта? А тие се најголем број, тие се најважните. Значи, за тие родени меѓу 62 и 68, за нив потребно е да имаат минимум 10 години, плюс, ако се на 10 години завршиле, имаат право да се откупат уште 2. А на оние што се родени после 69-та, потребно е да имаат минимум 10 години работен стаж, државата ќе им дозволи да се откупат уште 2 плюс и уште 16 недели. Значи, за првата група треба да имаат минимум 12 години работен стаж, ако се под 40, не работат 40 години, значи треба минимум 12 години за да стекнат права на пензија, а за другите родени од 1969 натаму потреба да имаат 12 години и 16 недели работен стаж во Малта. Зошто? Затоа што државата во секој случај и на тие што имаат 41 година работен стаж, и на тие што имаат 40 години, и на тие што имаат 12 години, и на тие што имаат 12 години и 16 недели, го вади најдобриот просек од само 10 години. Значи, за колкава ќе ви биде пензијата, се вади најдобриот просек од 10 години. Е сега, овие што ви кажувам, нашите кои што доаѓаат македонците тука во Малта, тие ќе имаат минималната пензија. Не може да ја добијат максималната. За максималната да ја добиете и да бидете квалификувани за да добиете висока пензија, треба да имате 40, односно 41 година. Со 10 плюс 2 плюс 16 недели може да добиете минимум. Но ни минимумот не е лош. Во моментот изнесува некаде околу 520-530 евра. Тоа е минималната пензија. Под тоа не може да биде. Ако ги имате изработено овие години кои ви ги кажав.
И сето ова се стекнува само од кога ќе наполните 65 годишна старост. Значи, пензијата се стекнува право на 60 после 65 години. Вие може да ги изработите тие 12, може и 14 години. Супер, сте се покриле. И имате 14 години изработен стаж во Малта, а имате 58 години. Ќе одлучите се врати во Македонија и ќе чекате 65. Од кога ќе стекнете 65, тогаш имате право да ја добиете таа пензија. Е сега, колка е највисоката пензија во Малта? Таа има лимит, не може пензија да се добива како и секоја држава. Си има лимит. Највисоката пензија за минатата година во Малта, која што исплатена е 14.300 евра на годишно ниво, а највисоката лимит, граница, зашто не може над тоа да се исплаќа пензија од државниот фонд, е 14.968 евра на годишно ниво. Има луѓе кои што се под тој минимум од 10 години, некој има работа 3 години, некој 4, некој 6, 7. Како тие да дојат до пензија? Многу тешко. Скоро никако, невозможно. Мора лимитот од 10 да се одработи. Но и за нив има еден мал, па не е пензија, некој ќе ви го кажат, пензија не е пензија. Тоа е социјална помош или социјален пензиски бенефит. 5 години е минимумот да работите, ако сте работеле 5 години и кусур, кога ќе наполните 65 години, ќе конкурирате тука и ќе добиете, тоа не е повеќе од 800 евра, на годишно ниво. Значи на годишно ниво 800 евра, државата ќе ви исплаќа до крајот на животот, ама тоа не е пензија, тоа е една социјален бенефит, бидејќи сте работеле повеќе од 5 години во Малта. И една многу важна работа. Значи, се ова што ви го кажа, функционира, нема никаков проблем, но не можете да ја земате пензијата, а да немате малтешка сметка. После 65-та година Малта може да ви исплати малтешката пензија до крајот на животот, но исклучиво на малтешка сметка. Не е како оние што работат во Италија, Германија, Швајцарија, во Македонија, па ќе се ја префрлат ким стига на Тоспанска, на Тутунска, на Комертел, не. Малтежаните исплаќат исклучиво на малтешка сметка. Епа има потреба да дојдете во Малта, подпишете нешто, ќе мора да подпишете. Не ли имате малтешка сметка, колку сакате работите, не можете да биде пензијата исплатена на нешто во Македонија. И уште една работа, стажот. Ако работите 2 години, 3 години, да не ви пропадне, да си го префрлите во Македонија. Не, се уште нема Македонија подпишано меѓудржавен договор за префрлување и спојување на стажот со Малта. Значи, може да ги изработите или овие правила комплет и да ја земате малтешката пензија на малтешка сметка после 65 години, или да се надеваме дека Министерството на надворешни работи, сега ова новото, ние направивме писмо јавно, испративме, се надеваме дека во наредниот период ќе се потруди да го спостави, да подпише меѓудржавен договор, за да може пензиското работење да си се префрлува и да се внесува во Малтеш, во македонското работење. Се работеле 10 години во Македонија, се работеле 3 години тука, оп, да си го префрлите, си го додавате и така надеваме. Но тоа треба меѓудржавен договор и се надеваме дека тоа ќе функционира еден ден. Следното прашање кое што ќе го обработам на наредната епизода, а многу пати е поставено на нашата група, се градинките, училиштата, како деца да ги запишеме, колку чинат градинките одека. И ви кажам, државно, се е бесплатно. Ама, има детали кои што треба да ги исполнат македонските граѓани кои што доаѓаат на островот. Тоа во следната епизода.